Се поголем е бројот на млади кои се жалат на проблеми со здравјето како причина на големите температурни разлики, предупредуваат лекарите. Променливото време кое веќе подолго време го имаме, ги наполни итните служби во Битола. Речиси нема ден да нема деведесетина интервенции, а полни раце работа имаат и матичните лекари. Покрај хронично болните лица кои што имаат заболувања, особено болки во половина, во зглобови, особено осетливи се повеќе колените, зглобови, рамениците, лактите, се жали на болки во зглобови, во шаки. Тоа веќе и така наречените метеоропати се од повозрасните. Меѓутоа, не само кај повозрасната популација. Сето тоа се повеќе манифестно е, станува се поманифестно и кај младите особи. Не само кај возрасните. Кај помлади особи после 30-та година, ќе кажи дека и дури оток на рацете забележувам, на прстите, од користењето и промена на температурните разлики. Затоа тука повеќе ги вклучуваме кај помладите аналгетиците. Покрај големите температурни шокови, лекарите велат дека овој период активни се и многу вируси. Вирусни заболувања кои што најчесто овој период беа пропратени со температура. Повисока температура, 38, 39, ќе кажи главоболка, болка во зглобови. И сето тоа е одраз на промената на временските услови. Овие услови најмногу одговараат за виреење на вирусот. По најавите за нови температурни разлики, лекарите апелираат хронично болните пациенти редовно да ја земаат терапијата и да се консултираат со матичните лекари, а совет може да побараат и на линијата Ало докторе.